Добро утро за нашите гледачи на канал 5 телевизија и Здрава Македонија. Ово утро во вашиот дом ќе донесеме еден интересен разговор кој верувам дека со внимание ќе го проследите. Кога станува збор за нашето здравје, грижата и превенцијата секогаш треба да биде приоритет. Но како да решиме одредени здравствени проблеми на еден алтернативен начин дознаваме од денешните наши гости. Добро утро. Добро утро. Верувам дека за многу проблеми, особено по ковидот, ви се обраќаат доста пациенти. Анксиозноста, депресијата, алергиите и најразлични болести за кои што можеби првпат слушаме се чести на вашата листа на решавање на ситуација предизвици. Доктор Кристијан, споделете ни вие зашто станува збор кога пациентите до вас се обраќаат. Прво накратко да објасниме зашто станува збор дека во случајов од научен аспект. Значи, Центарот за биоинформатика се бави со така наречена примената биоинформатика. Досега е говорено доста на таа тема, но ќе објасниме пак во кратки црти што е во превод или што е во суштина примената биоинформатика. 70-те години некаде се поставуваат основите и темелите на така наречената регенеративна медицина, каде што применетата биоинформатика е во суштина науката што стои нели за таа регенеративна медицина. Така да ние денеска се бавиме со така наречена применета биоинформатика и овдека изготвуваме и правиме така наречена персонализирана терапија. Што во превод значи? За секој човек се пристапува индивидуално, нели на тој преглед што се прави скрининг или мирење, што го нарекуваме овдека се гледа таа функционална состојба на сите органи, во предвид се земаат и веќе поставените дијагнози доколку постојат кај човекот, нели, или тегобите што он може да ги објасни, да ги каже што се случуваат. Е, сега на основа се до тоа се формира таа една широка слика за тоа што се случува со организмот и со помош на применетата биоинформатика, односно регенеративната медицина, се изготвува така наречена персонализирана терапија, што се прави специфично, наменски за тој случај, за таа состојба или за таа патолошка состојба, за таа индивидуа. Така да, генерално или во кратки црти, тоа е тоа што овдека ние се занимаваме и се бавиме. Е, сега за по-конкретните или заболувања или состојби може поразговарате или исто нели со Татјана, која што поточно ќе ви ги објасни, нели на што се делува, како се делува, кои се резултатите. Доктор Тања, често автоимуните болести се оние за кои што може би ви се обраќаат или болести кои што тешко може да се откријат. Со што најчесто пациентите се соочуваат денеска? Дефинитивно после ковидот добиваме малку поинаква слика и поинакви патологии. И се почести стануваат заболувања кои што главен проблем е всушност како функционира имунолошкиот систем. Имунолошкиот систем дефинитивно ковидот знае да го ослабне и да направи проблем кај оние системи и органи кај пациентот кои што му биле веќе послаби. Така да сме виделе веќе активирање на и појава на лупус, на на ревматоиден артрит, на Хашимото, многу пациенти веќе се пожалија и се појавија со такви проблеми. Болки во коски, зглобови, во мускули, со недиагностицирана состојба, а сепак имаме зголемено создавање на антитела. Е, сега, од ова може да заклучиме дека дефинитивно периодов после ковид се потенцираше оној стресен начин на живење, стравот малку повеќе преовлада во нашите животи, и се појавиле и многу психолошки проблеми. Да, значи, сијата од цел тој стресен период во основа сега се манифестира на овој начин. Се појавија многу пациенти со депресија, со анксиозност, акутна психоза, некакви почетоци на биполарни нарушувања. Буквално цела лепеза од едни психолошки нарушувања што реално премногу им влија и не можат да функционираат нормално и да се интегрираат во општеството. Депресијата особено и анксиозноста. Мислам дека се веќе малта некај секој трети пациент присутни реално. Во еден неформален разговор пред ова вклучување ми споменавте дека антидепресивите се често конзумирани од пациентите, но каков е вашиот пристап? Како се решаваат сите оние болести кои ги споменавте? Кај нас, на нашата диагностика, точно се гледа како функционира нервниот систем, дали имаме нормално создавање на одредени стрес хормони, како реагира организмот на стрес, дали ги доживува работите повеќе стресно од она што е реално, дали доволно се создава оној хормон на среќа. Буквално имаме една многу детална анализа на тоа што се случува. Е, сега, ние сето тоа можеме да го вратиме во нормала со самата регенерација на нервниот систем која што ја правиме. Значи се враќа ентузијазам, желба за живот, соодветно реагирање на организмот во различни стресни состојби,
Сепак треба да го вратиме телото и самиот човек и неговата ментална емотивна состојба, да речеме барем пред неколку години како што била, пред да биде веќе оштетена од сите тие стресови што ги доживеала. Колку време е потребно за да се врати еден организам во онаа форма која што ја споменавте? Доколку не се работи за нешто сериозно, нели, и доколку е нешто во самиот почеток, доволно е една терапија која што трае 45 дена. Кај некои пациенти е потребно и повеќе, може би и 2 до 3 терапии. Меѓутоа се решава, да, тоа е најважно, да. Зависи. Да. Зависи за што станува збор и зависи, нели, типот на заболувањето, состојбата. Да. Јас би дополнил кога збориме за враќањето на организмот во нормала. Значи, тоа враќање на организмот во нормала се прави со помош на тие така наречени програмски фреквенции или клеточни програмски јазици, кои што, нели, се даваат во склоп на таа персонализирана терапија. Или да објасниме поедноставно. На основа скринингот од мерењето се гледа функционалната состојба на органите, прибидејќи ние ги знаеме програмските јазици или клеточните програмски јазици, тоа значи можеме да слушнеме што зборуваат клетките, како комуницираат меѓу себе, на основа тоа да видиме каде е проблемот и на основа од сето тоа да изготвиме таа персонализирана терапија, што значи давање на тие инструкции на кои што клетките им се потребни да они самите се вратат во нормална функција, односно стимулирање во одредени и во одредени сегменти и на тој систем или механизам за регенерација. Доктор Тања и доктор Кристијан, ви благодарам многу што една можеби различна и несекојдневна тема ја доближивте на нашите гледачи. Ја верувам дека истите ќе ви се обратат со многу прашања кои што потикнаа токму од овој утренски разговор. Мислам дека повеќе прашања ќе произлезат него, нели, заклучат се сето ова, но тука сме што треба, нели, ќе поразговараме, да, и понатака како нели ако треба да ќе видат информирани дополнително и може да прашаат, нели, сите. Се надевам дека, ете, само потикнавме дека не постои само конвенционалната медицина, туку стресот, депресијата, анксиозноста, сите они автоимунни болести кои за жал на палетата на случувања секојдневно, секако резултат на стресот и секојдневните случувања. Затоа сме ние тука како утринска да го донесеме сето она одговор на вашите прашања и да ви го доближимо на што можеби досега не сте го слушнале. Се враќаме во студио.